Grip i COVID se dve različni bolesti koji se detektiraju co različni testovi. Меѓутоа, во пандемијата со коронавирусот се провлекува дезинформацијата дека PCR тестот лажно детектира грип како да е COVID. Ова е најверојатно поттикнато од навидум сличната симптоматологија на двете состојби. Меѓутоа, она што навидум изгледа слично, всушност е длабински и суштински различно. Такви се и тестовите за детекција на COVID и на грип. Не се исти, не вклучуваат ист механизам и многу точно специфицираат дали причинителот на инфекцијата е грипот или COVID. Вистиномија рецензира пост во кој се пренесува фиктивен и измислен наратив. Во него се тврди дека кога граѓаните ќе се разболат од лош грип, лажниот PCR тест ги детектира како да се позитивни на COVID иако не се. Вистиномија истражува, можно ли ако имате грип, PCR тестот да ви даде позитивен резултат и вашата инфлуенца да биде детектирана како COVID? Краткиот одговор е не. А еве и зошто. Разликата меѓу COVID-19 и грипот според Мајо клиниката е што двете состојби се предизвикани од различни вируси. COVID-19 е предизвикан од коронавирусот, а инфлуенцата од инфлуенца А или Б вирусите. Како што е објаснето на веб страницата на Центарот за јавно здравје Скопје, методот според кој се докажува присуството на коронавирусот во примерокот од пациентот се одвива во два чекори. Првиот чекор е автоматска екстракција на РНА со помош на автоматски екстрактор од вирусот на принцип на современ метод со магнетни партикули, кој овозможува екстракција на висококвалитетна вирална нуклеинска киселина. Вториот чекор е мултипликација на изолираната вирусна РНА и специфична детекција на вирусот во примерокот, според присуството на специфични за SARS-CoV-2 таргет гени, N и E гени. Овие гени се гени за структурни протеини, кои се во состав на градбата на вирусот и се строго специфични само за SARS-CoV-2 вирусот од фамилијата на SARS вируси. Овој метод овозможува детекција на вирусот со висока сензитивност и го детектира вирусот во пациент кога е присутен со минимум 10 копии од генот. Ова всушност значи дека PCR тестот исклучиво го пронаоѓа коронавирусот и тоа според единствено за SARS-CoV-2 специфични гени, N и E. Овие гени во грипот ги нема. Тие се единствено присутни во градбата на SARS-CoV-2 вирусот. Значи, неможно е на PCR панел за детекција на коронавирусот да биде детектирана инфлуенца. Има посебни панели кои детектираат и COVID и грип истовремено, но тие се поинакви и специфични и достапни само во некои клиники. Сепак, и со ваквите тестови се диференцира дали се работи за COVID или за грип, а не се идентификува COVID како да е грип или грипот како да е COVID. Инфлуенцата пак е заразна респираторна болест предизвикана од вирусот на грип. Тој се детектира исто така со тест, ама поинаков. Практично, иако симптомите меѓу COVID и грип во еден дел може да се слични, самото тестирање ја прави разликата и диагностицира за што всушност станува збор. Затоа, сосема е невистинито дека со PCR тестот обичен грип се детектира како да е COVID.